Добар ден. Ова е почетокот на Фактор здравје, вашата здрава навика која што и овој вторник повторно ќе ве почести со нова тема, нова гостинка и она што е најзначајно, најзначајно е фактот дека повторно ќе ја продолжиме соработката со Ремедика, првата приватна општа болница во Република Македонија. Она што е ново и актуелно во Ремедика од оваа нова 2018 година е новата гранка офталмологија и новото стручно лице кое што е појачување или дополнителна мотивација за вас да ја посетите оваа болница во однос на стручноста, квалитетот како од практично, така и од научно ниво или аспект. Еве го представувањето на гостинката и темата за денес. Реков и уште еднаш ќе потсетам од оваа нова година, Ремедика своите услуги ви ги нуди од областта на офталмологијата како специјалност од медицината за третман и диагностика на офталмолошките заболувања и состојби. Токму и денеска, затоа темата со која што ве поканувам да останете со Фактор здравје е насловена Суво око и глаукум. Од една страна да ја представиме новата докторка и новото стручно лице од Ремедика, а од друга да ви овозможиме и вам да побарате решение за вашите офталмолошки проблеми. На моја и ваше задоволство ви ја представувам доктор Снежана Божиновска, специјалист офталмолог, која што уште еднаш ќе потсетам е новото лице и стручно преце во Ремедика, првата приватна општа болница во Република Македонија. Добар ден, доктор Божиновска. Добро дојдовте за прв пат кај нас и честитки за новата година. Добре ве најдов, фала исто и вас. Благодарам. Се најдовте ли веќе во Ремедика, координирате? Па да, да, веќе почнавме, така да на задоволство моје почнува работата. Да. Сигурно. Благодарам што сте денес во име на Ремедика овде во Фактор здравје. Темата ќе ја почнеме по блокот реклами, а за вас информација дека доколку сакате да бидете во контакт со Ремедика, двата директни телефонски броеви се 02-2603-100 и 072-443-200. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шейкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Со доктор Снежана Божиновска, специјалист офталмолог од Ремедика, денеска ќе зборуваме на тема суво око и глаукум и подсетувам дека Ремедика освен на глобалната мрежа на remedica.com.mk, достапна и во нивните простори на булеварот 16-та македонска бригада во населбата Железара во Скопје број 18 и со своја поликлиника во Струмица. Она што сакам денеска да го потенцирам уште еднаш е фактот дека и вие сте добро дојдени со ваши прашања и коментари на 609-1924 и 609-1925. Доктор Божиновска, со оглед на фактот дека не сме зборувале за проблематиката или јас би го почнал разговорот за сувоста на окото или суво око, што тоа представува? Зборуваме ли за одредена состојба или заболување кое што припаѓа на офталмологијата? Така, па синдромот е највеќе е познат како синдром суво око и представува една промена, значи во квалитетот и квантитетот на производството на солзи, на солзниот филм, така наречен,
Што тоа значи? Значи, настанува едно нарушување во производство, во продукција, во на солзите, за кое што е задолжена солзната жлезда. Меѓутоа, може исто така да настане нарушување на солзниот филм, негово брзо распаѓање, кое што потака доаѓа до големи проблеми на окуларната површина. Зошто е важно? Затоа што солзите, солзниот филм, имаат и текако голема улога покривајќи ја окуларната површина, тоа се нашата роговица и конјуктива, спојницата, и имаат многу големи улоги во нивната заштита, во нивното хранење, во нивната влажност и, меѓу другото, солзите се исто многу важни затоа што они представуваат еден многу бистар оптички медиум кој што и текако е битен за нашата острина на видот, значи квалитетот на гледањето. Ако ова се намали, ако било од која причина, значи се појави сувоста на окото, ние може веќе да имаме не само оние чувства субјективни, меѓутоа и проблеми со видот, со острината на видот, пак имаме проблеми со сензитивитетот на контраста во гледањето, и тоа се проблеми кои што и текако засегаат огромна популација, значи некаде бројките одавна се поминати над 30%, од општата популација, од општата популација, и таа бројка само ќе се зголеми. Ако можам да направам паралела, таа сувост на окото може да се детерминира или поистовети со сувоста на кожата, кога не е доволно влажна или хидрирана, па се, на некој начин. На некој начин да, може да поистовети, бидејќи така даде одредени симптоми. Да. Али, например, таа може да настане од две причини. Значи, или солзната жлезда, која што постојано продуцира солзи, и тоа незината продукција е само на водени солзи, водени дел од солзите со соли заедно, ако таа го намали незиното излачување, веќе имаме еден проблем, или пак може да настане проблем кога солзниот филм, кој што тој се состои од три дела. Едниот дел е онај најпрвиот дел што е внатрешен слој, кој што е одма над роговицата и над конјуктивата, и тој овозможува да солзите се лизгаат едноставно по окуларната површина, па доаѓа средниот водениот дел, кој што го излачува таа жлезда, и имаме од озгора еден липиден слој, кој што го излачуваат жлездичките мебомонови, така се викаат, а они се отвараат на самата ивица на капаците, и тие продуцираат еден липиден слој кој што пак овозможува да тие солзи не испарат. Значи, да го држи цело време тој слој, да не штити. И ние кога имаме затварање и отварање на капаците, да имаме едно чисто препокривање на таа окуларна површина, да не би настанале одма промени на роговицата, која што е најбитна незината прозрачност за предсе за видната острина. Очигледен интересот од гледачите, бидејќи го имаме и првото јавување, да ве слушнеме. Да. Добар ден. Да. Ало, добар ден. Господја, добро дојдовте, ве слушаме. Јас би сакала најнапред најдобро за докторката, бидејќи имам слушано многу позитивни работи, по однос на нејзината работа. Добро. Моето прашање не е врзано точно со оваа тема, се знам дали ќе може да го поставам, се работи за миопија кај 14 годишно дете. Мислам, доколку надвор од темата не би поставувала, меѓутоа ако може би поразговарала малку со докторката. Благодарам за вашиот интерес. Миопија кај 14 годишно дете. Дете, добро, миопијата и онака е рефракциона аномалија која што највеќе ја има во школската возраст, и никој пат не може да кажеме ние дали таа ќе застане или ќе уште прогредира. Најбитно е да тоа дете, се надевам дека веќе носело очила, пошто е многу важно да биде почетокот на носењето на очилата и да биде со редовни контроли. Сигурно. Да ја поканиме во Ремедика, може да ве посети, да се консултира со вас да види, и да кажеме да дека советите се бесплатни, нели, првично. Апсолутно, да, да, да. Иначе диагностицирањето е со современа опрема, така да може слободно да се јави. Да. Јас ќе ги објавам уште еднаш телефоните подоцна. Дали го имаме и следното јавување на линија? Добар ден. Ало? Добар ден, господине, ве слушаме. Ало? Да, во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, поздрав за докторката. Благодариме, поздрав и до вас. И сакам да прашам ја, со левото око имам примано 5 инекции девастин. Добро. И има некакво испапчување унатре, заради тоа ги примав инекциите. И која ќе завижам, имам еден темен облак на окото. А сега од лева страна, исто на другото око, на десното око, исто како точка, црна точка ми се јавува. Што е,
Што е проблемот, што да правам, а инекцији чекам на клиника, више скоро години, две години, година и пол. И не можам да добијам, се лечам кај Билјана Николовска. Дали ова доволно за совет? Да, доволно е за совет. Значи, пациентот мора повторно да ги направи истите прегледи. Очигледно се работи за промени на задниот дел од окото. Он кажа дека прима веќе одредена терапија, која што е исклучително поврзана најверојатно со дегенеративните промени на окото. Промените мора да се следат, мора да се прават адекватни прегледи, терапијата е таја, некогаш... Значи да се стопира прогресијата на болеста. Да, ако може, некогаш медицината е... Немоќна. Да подсетам дека доктор Снежана Божиновска, специјалист офтомолог од Ремедика, е достапна како и незиниот тим во Ремедика на 02-2603-100 и 072-443-200. Денеска зборуваме на тема суво око и глауком, а во контекст на моето следно прашање и редот на нештата, предност даваме повторно на вас. Нашата најверна фактор здравје публика, имаме уште едно јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Во програма сте и вие, господјо, ве слушаме. Благодарам. Едно прашање до докторката, ако може. Ме интересира мене, јас на Сабајле кој ќе станам, нонстоп очите ми солзат и имам постојано чешање во очите. Значи, преку цел ден вака ме чешаат очиве. А солзењето се јавува на Сабајле. А чешањето е, дали има некој проблем што морам да појдам на лекар или да ми објасни докторката? Благодарам и за вашиот интерес. Дали прекумерното солзење на очите е она контрапункт или од другата страна на нештата со сувоста? Да, многу често се мисли дека ако прекумерното солзење го има кај луѓето, дека тие немаат суви очи. Баш напротив, значи, прекумерното солзење може да значи веќе некаква иритација на окото, која што доаѓа токму од сувоста. Затоа што ние може да имаме некакво прекумерно солзење провоцирано од надворешни услови, од смог, од чад, од пресув воздух, од преладен воздух. И тоа тогаш го провоцира едно рефлексно солзење. Меѓутоа, сувоста означува она секојдневното редовно солзење колкаво е и продукцијаната на солзи. Така да пациентката тоа што го кажува, треба во секој случај да се јави на преглед, затоа што може да биде тоа една одлика на некоја воспаление што се јавило, значи некоја мала инфекција, може би да се работи за некоја алергиска реакција, може би да се работи за суво око или ред други, значи некои промени кои што треба да се видат на самото место, значи обавезно да се јави на офтомолошки преглед. И уште едно јавување повторно имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо, ве слушаме. Вашата стална и верна гледачка од Битола. Да, благодарам и денес што сте со нас. Јас имам голем проблем и ова мора да ми објасни некако докторката. Многу ја поздравувам. И многу уба тема одбравте денеска. Благодарам. Јас не можам да разликувам покрај тоа што читам литература, што е разликата меѓу перде од глауком и обично перде. Затоа што јас имам од глауком перде, за кое не се нафаќа докторите толку брзо да го оперират. Што е разликата, дали е тоа потешко или покомплицирано, не разбирам, никако не можам да го разберам. А читам некоја литература, не го разбирам. Благодарам за вашиот да го знам многу. Интерес. Дали ова доволно за одговор? Па добро, да. Секогаш кога ќе се јави катарактата попратена со глауком или ако прво веќе пациентот има глауком па се развие катаракта, секако дека спаѓа во комплицирана катаракта. Тоа е значи сложена интервенција која што бара многу внимание, искуство и не се оди веднаш на оперативен зафат. Јас не сум оператор хирург, меѓутоа нели долги години сум во офталмологијата, така да можам слободно да кажам. И тогаш промените што се веќе со глаукомот настанати, значи дали на роговицата, дали тие експозитивни промени што се јавуваат, значи бараат изузетно внимателен офталмохирург. Да. Значи хирушки може ова, тоа се работи, се решава, зависи од случај во случај. Значи нема во медицината 2 и 2. Значи секој пациент е посебен. И навистина треба така и да се приоѓа, така да пациентката сигурно одела има, нели колегите се прекрасни таму, така да зашто се чека, веројатно има причина. Промените што се појавуваат однапред на окото при глаукомот некој пат не дозволуваат адхок да се прави операција на катаракта. Пред да зборуваме за глаукомот, да се навратиме на сувоста на окото, уште еднаш рековте
дека 30% од општата популација е зафатена од оваа појава и она што е сигнификантно и секако треба да се земе во предвид, рековте дека контрастите се еден од проблемите што клинички како манифестација се даваат, дали е тоа доволно за поставување на дијагноза и што дополнително како алатка имате за да ја утврдите? Како симптомите, а како алатки? Значи, бидејќи тоа ќе ги натера нели пациентите да дојдат на преглед. Симптомите се многу бројни, значи од сувоста на очите што може да биде да ги наведат. Да, значи може они да чувствуваат и само боцкање и чешкање, може да биде иритација, може да има само црвенило на очите, може да има само црвенило на капаците на ивицата на капаците, значи може да има дупла слика да се појавува, може таа контрастна сензитивност да е намалена, значи која ќе се прави проверка. Така да, многу симптоми може да ги наведат да дојдат на офталмолог, а нас пак да ни тие симптоми да не натераат да направиме и испитување за проверка на сувоста на очите. За среќа, тие процедури на проверка се многу брзи, али ефикасни, краткотрајни. Значи, се прави проверка... И точни, нели веќе? И точни, абсолютно точни, да. Значи, можна да се направи проверка на продукцијата на лачењето на солзите преку еден ширмерот тест се вика. Имаме два типа на ширмер тест, со кој што една со една лакмусова хартија се става во внатрешноста на капакот и се мери времето за колку, значи, таа ќе се навлажни. Тоа е едниот тип. Вториот тип на тест, например, кој што пак на, од друга страна ни проценува каков е квалитетот на солзниот филм, тоа се прави со тој break-up тест, кој што исто, еве во нашата ординација го има и софтверот на самиот компјутер, така да многу бргу се работи. И тоа се методи кои што многу лесно, брзо, ефикасно ја одредуваат диагнозата дали имаме, дали е некоја почетна степенот на сувоста на очите, до каде е. И уште едно јавување имаме во продолжение. Добар ден. Ало, добар ден, дали сте на линија? Доколку не сте, јас ве поканувам да се јавите повторно и во овој прв дел од емисијата уште едно прашање, која веќе ќе се постави диагноза за сувост на окото, каков е третманот? Так. Третманот на сувоста на очите пред се со замену, под помагање, значи да се заменат тие солзи на дополна, на дополнување. Тоа сега за среќа веќе може да се прави со вештачките солзи, значи кои ги имаме во голем број, широка палета на вештачки солзи кои што ни овозможуваат да ги замениме солзите. Тоа е едниот начин. Потоа има веќе, значи, достапни се гелови кои што навечер се ставаат во очите, она имаат малце подолготрајно дејство, кога збориме веќе за малце некој степен на сувост на очите кој што е во поголем степен. Можни се понатака да се прават самите солзни каналчиња, значи кај што истекуваат солзите, некогаш се ставаат тука силиконски како лентички, за да малку се стопира одлевањето и на таа мала количина на солзи што се формира. И тоа се, значи, како и да е замената да се прави на вештачки пат, да се помогне на пациентите, е сега, зависи која е причината. Например, ако се работи многу често, причина се воспалението на капаците, на ивицата на капаците, и се третираат прво да се, значи, хигиената, дали има инфекција, да се таа реши инфекција, дали постои, па да се види после тоа начинот, условите, кај се живее, како се работи, ако може тоа да се смени. Се влијае после тоа на воздухот пред се, колкава е сувоста и топлината. Оти тоа и текако многу менува. А да не заборавиме дека сувоста на очите многу често, најчесто е поврзана со автоимуни заболувања, со реуматит артрит, со Сьогреновиот синдром, кај што таа припаѓа, со диабет. Значи, последица на некој примарно заболување. Абсолютно, да, диабетот е исто во тие болести кај што може да се очекува. Меѓутоа, исто таа некогаш е резултат и на примање на терапија. Тука спаѓаат антидепресиви, антихипертоници, па имаме антиалергени и секако пред се и некои капки, а во нив спаѓаат пред се капките на глауком, против глауком, затоа што тие се со долготрајно, значи, користење. Да, ќе се вратиме, да, подоцна за оваа поврзаност. Пред блокот реклами уште две јавувања ќе слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Господине, поставете го и вие вашето прашање. Поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Јас се случувам пред малку, може би е поставено прашањето, ми солзи окото. Добро. На промена која ќе спаднам надвор,
i потоа цел ден ми се озива употреба. Пев на, на преглед и рекоа дека треба се земе брис некој од окото, како што таа телата. Добро. Така може да ви даде совети. Да. Колку е тоа болно бризот која се земе? Добро, благодарам за вашето прашање. И следното, дали го имаме на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо, ве слушаме. Ве поздравувам вас како водител, најдобар и докторката. Благодарам. Од време на време ми пукат капиларите на окото, оперирала сам од катаракта. Добро. И сега да, сакам да знам дали е тоа штетно. Од време на време. Благодарам и за вашиот интерес и внимание. Останете со Фактор Здравие, ќе продолжиме по блокот реклами. Со здраво детство. Get Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7 до 10% од своје почетни телесне маси за само 2 неделје и то без гладовања. Зато кренете одма и учините нешто добро за себе и своје здравље. Со доктор Снежана Божиновска, специјалист офталмолог од Ремедика, денеска зборуваме за суво око и глауком. И пред следното јавување, доктор Божиновска, да одговориме на двете јавувања пред рекламите. Вака, првиот пациент прашуваше дали е болно земењето на бриз. Напротив, не е болно, чим се прави на мали бебиња, значи апсолутно, може слободно да ги послуша советите кои што му ги дал офталмологот, предпоставувам кај што бил на преглед, и да понатака да го бараат, значи да ја бараат причината зошто тоа око солси, што може да се различни причини. Да. И втората, господја, за катарактата праша.
Што беше? Оперирана беше? А да, она имаше оперирано око, меѓутоа рече дека има често прскање на капилари. Да. За тоа треба да се провери пред се каков е нејзиниот крвен притисок, дали пациентката прима некаква терапија антикоагулантна, значи има додатни работи кои што треба да се видат зошто тие капилари прскаат. Оти тоа некогаш значи некој знак за други промени на окото или па во организмот, така да треба да се види. Да. Уште еднаш да подсетам дека доктор Снежана Божиновска, специјалист офтомолог, гостува во име и како представник на Ремедика, првата приватна обшта болница од Република Македонија, која што со своја поликлиника е присутна во Струмица, а за контакт и закажување термини и советување, слободно обратете се на 072-443-200 и 02-603-100. remedica.com.mk е страницата на глобалната мрежа, каде што исто така можете да се запознаете со новините во Ремедика и да закажете термин како и лично на булеварот 16 та Македонска бригада, број 18 во населбата Железара во Скопје. И еве го следното јавување на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Добар ден, ве слушаме, во програма сте. Ало. Да, господине, слободно зборувајте, вие сте на ред. Ало. Да, дали ме слушате? Со докторката може зборам? Да, поставете го прашањето. Јас пред 2 години имам оперирано од пердија на двете очи. Добра. И сега во последно време видот ми е намален. Па сакам да ја прашам докторката што треба да преземе. Благодарам за вашиот интерес и вашето прашање. Се знае, одговорот мора да се јави на преглед, да се види зашто тие очи се намалил видот. Значи, тие се оперирани, може да биде од самото заматување на вештачката леќа што се случува и тоа после се решава брзо, да, после некоја временски интервал, или пак може би настануваат некакви дегенеративни промени кои што треба да се направи преглед абсолютно на двете очи, широки зеници. Другиот дел, да, или другиот аспект кој што го споменавме е глаукомот, за кој што денеска би сакал да зборуваме и поврзаноста со сувоста на окото, да објасниме дека всушност нели глаукомот е покачениот очен притисок или промените кои што се случуваат на очниот нерв. Зошто се случуваат овие промени и кои се оние нормални вредности на очниот притисок? Значи, глаукомот е малце по-комплексна ситуација, тоа е веќе настануваат невропатии кои што го засегаат очниот нерв и ретиналните нервни влакна. Тоа се значи изумирање на нервните влакна и кои што доведуваат понатака, ако тоа не се спречи во некој дел, до губење на видот. Очниот притисок, зголемениот очен притисок е компонента која што најчесто е поврзана со глаукомот и најчесто се среќава покачен очен притисок. И тогаш значи се ситуациите, значи да пациентот без да знае која доаѓа на преглед, на оѓењето на висок покачен очен притисок, веќе нас ни дава за право да настапиме кон другите испитувања и да се дефинира дали постои глауком или е тоа само покачен очен притисок, и има различни ситуации. Вредностите на очниот притисок се толерираат до 22 милиметри живин столб. Меѓутоа, не мора да значи, затоа што некогаш и пониски вредности може веќе да бидат причина и да се открие постоење на глауком. Значи, не е стално очниот притисок тој што го одредува дали имаме или немаме глауком. Значи, вредноста како бројка. Вредноста како бројка. Значи, таа е алармантна ако ние најдеме при еден обичен преглед, дали систематски, дали преглед, затоа што тоа денеска е неминовно потребно да се мери очниот притисок при секој офтомолошки преглед. Зборувам на популацијата што е над 40. Меѓутоа, бидејќи веќе имаме ние пациенти многу под 40-та година, така да веќе треба, значи, при самиот преглед да се утврди и кај помлада особа дали ќе се измери или не очен притисок. Така да вредностата некогаш ни дава и поголеми вредности на очниот притисок, меѓутоа некогаш тоа причина е дебелината на самата роговица. Значи, не мора да значи дека висок притисок имаме глауком. И обратно, дека низок притисок немаме глауком. Значи, затоа се оди кон комплексно испитување и прегледи како што е пропишано, значи. По протокол, да. И уште две јавувања повторно имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Да, господјо, добро дојдовте и вие во Фактор Здравје, ве слушаме.
Поздрав, сакам да ја прашам докторката. Секој ден на сабајле, десното око ми е капакот, не можам окото да го отворам. Без на лекар ми кажа дека имам суво око. Имам капки за суво око. Што да правам? Добро. Благодарам за вашето прашање и уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало. Добар ден, господјо, и до вас. Добар ден, да вас прашам. Долго време носев леќе на очите. Добро. Потоа, после одреден временски период, почна да ме греве капакот на окото и ме кажа на лекар дека веќе не имам отпорност кон носење на леќе. Дали ќе може понатака со капки да продолжам со леќите или да правам пауза? Благодарам за вашето прашање. Сакате поредослед или? Да, ако, значи, првата гледачка што се јави, она кажа дека веќе направила преглед, дека е констатирано суво око и нејзина задача е редовно да аплицира од вештачките солзи, да прави редовно контроли, да си проверува видот, тоа е што мора да го прави. А втората гледачка кажува дека носи меки леки, меѓутоа, мислам дека рече меки, аз не знам. Да. Така да веќе ако настанале промени, промените зависи во кој тек отишле. Дали се работи за промени од алергиски тип на капаците, кај што веќе носењето леки станува голем проблем. Зависи од возраста, дали сувоста е проблем. Некогаш може со аплицирање, веќе постојат вештачки солзи и исклучително меки хидрофилни леки кои што ни дозволуваат носење. Меѓутоа, зависи до кој степен е и дали ќе ги поднесува окото. Тоа е, значи, на самиот предлег се одлучува. Ако веќе е посочено дека има некои проблеми, треба да се види докаде. Оти не може да значи дека вештачките солзи апсолутно ќе го решат проблемот, ако веќе настанале промени на самите капаци и тогаш станува неподносливо носењето. Уште едно прашање имам до вас, но ќе го оставиме повторно по блокот јавувања. Добар ден. Добар ден. Господине, поставете го и вие вашето прашање. Јас сакам да поставам прашање во врска со глаукон, поврзано е со мојата мајка. Она има направена операција, значи на двете очи на глаукома, на окото, и сега сакам да прашам, бидејќи на едното око периферијата е скрос уништена. Дали има шанси да се подобри? Бидејќи 70% од окото фактички и уништено, само централниот вид и функционира. И за некои од симптомите на глаукон, дали кога има нешто како болка на тилот, дали е тоа поврзано со глаукомот? Благодарам за вашиот интерес. И дали второто јавување во овој блог го имаме на линија? Добар ден. Ало. Ало, добар ден, господјо. Добар ден. Ве слушаме и вас. Одлично ве слушаме. Благодарам. До Михијата и до докторката. Поздрав и до вас. Сакам да прашувам, имам направено пред месеци нешто повеќе, оперирана сум од теригиум верум. Добро. Со тек на лекувањето сега окото уште ми е многу црвено и таму кај што беше операцијата имам како улкусче кое ме боли, имам болка во глава. Терапијата целосно ја користам, но нешто неуспешно. Не знам што е, дали така е нормално или што се случува. Дали ова доволно за одговор? Да. Благодарам и за вашиот интерес. Сакате на господинот или? Да, господинот, значи, зашто ние се плашиме од глаукомот и зашто нонстоп апелираме и по медиумите и на нашите состаноци да стално се мисли на глауком, на покачениот притисок, да се прават проверки, бидејќи никогаш не дава симптоми. Значи, чинам тоа, дека и го викаат тиво крадец на видот, затоа и тоакав е наречен, затоа што едноставно се губи периферниот дел од видот, а вие не чувствувате ништо, не приметувате, затоа што нели гледаме со двете очи и буквално едното, а секогаш едното око побрзо го губи видот од однос на другото. И први што угинуваат, тоа се периферните аксони на видниот нерв и затоа стално апелираме да се мисли на глаукомот, а тоа што е уништено не се враќа. Значи, со никој терапија не може да се врати изгубеното. Значи, целта чина на хирургијата е тоа, да го скопира или запре? Хирургијата е да го запре и да возможи барем до некаде некој квалитет на животот, да го запре тој процес, да може да функционира. Останува централниот вид и затоа тоа веќе се луѓе кои што не можете да ги вклучите во сообраќај, во многу активности, ако се уште активни луѓе.
А тоа што он праша некое гребење, тоа може да биде веќе сувост на очите, затоа што не знам дали прима уште капкиот и некогаш и поред Рековте, интервенција може да се примаат капките. Повеќето капки, повеќе се доаѓаат капки за против глауком кои што имаат состав конзервансите кои што до сега се употребува, значи во склоп на самите капки, се избегнува да биде што понетоксична таа капка што се става и кај нив се доживотни апликациите. И тие конзерванси се тие што уште повеќе допринесуваат за една сувост на окото. Значи, го потенцира, тоа е нивнот хемиски состав. И затоа се обавезно, кога веќе зависи која терапија. Сега, новите терапии што се аналози на простогландини, веќе во својот состав има, значи, таков конзерванс во многу толку мала количина, да воопшто и не го иритираат окото. И многу малку допринесуваат до сувоста, меѓутоа се уште имаме многу други терапии кои што се аплицираат, кои што и текако ја потенцираат сувоста на очите и тогаш се необходни вештачките солзи. И кратко да одговорим уште на господјата со дијагнозата што се јави и црвенилото на окото. Господјата значи ќе мора да се јави каде што е оперирана, да се види зошто тоа е така се уште. Она спомна дека има и некое улкуше, дали се работи за некоја накнадна инфекција или пак мора да се јави на офталмолог да се види што е причината. Тој некогаш се поврзува све со некој оперативен зафат, а може да е на накнадно некоја мала инфекција. Може би исто се работи за некоја сувост која што ако не се третира, доведува и до улкуси, и до инфекции, и тоа преке зачаран круг понатака. И пред да ви се заблагодарам, она што последно сакав да ве прашам, кога зборуваме за сувоста на окото, колку често тоа рецидивира кај луѓето кои што имаат може би и предиспозиција за сувост на окото? Па сувоста на окото, значи мора да се третира и да се води спетка, ако може колку што може да се избегнуваат ситуациите кои што ќе ја предизвикаат. Значи факторите кои така, што да факторите што не тераат да што ја појавуваат таа ситуација ќе мора некако ако може да се избегнат, а ако не може тогаш тука се заместителните вештачки солзи. Кои што да веќе ги споменавте. Да, да. Ви благодарам многу за вашето прво гостување во Фактор здравје, успешно продолжување на она што денеска го имате во однос на активностите во Ремеди и повторно ве чекаме овде во Фактор здравје. Благодарам. Благодарам, ми беше задоволство. Доктор Снежана Божиновска, специјалист офталмолог од Ремедика, беше денешна гостинка во Фактор здравје. За понатамошни информации и прегледи за кажување кај неа, ве поканувам да се јавите на 02-2603-100 и 072-443-200. Ви благодарам многу за вашата соработка и внимание и поздрав до утре со новото продолжение од Фактор здравје.